Се одмотува клопчето на грозоморното трикратно убиство во Дебар што се случи на 26 август ноќта, кога беа убиени три члена од семејството Поцеста. Зад крвавиот чин, според досегашната истрага на полицијата, стои Блерта Поцеста, поголемата ќерка и сестра на убиените со уште две лица. Сите тројца ги уапсила полицијата, потврдија од МВР за Алфа. Истражните органи утврдиле дека ќерката на убиениот Поцеста направила лукав план за да се изврши грозоморниот чин. Таа била во Дебар за време на злосторот врз нејзината сестра и двајцата родители. По ликвидацијата на членовите од семејството се вратила во Италија за повторно, како сега ужалена, да се врати во Дебар, по наводно за првпат слушнатата тажна вест. Полицијата осомничила дека во злосторот се вмешани едно лице од Гостивар и уште едно од Дебар, идентификувани како Ферди Гаши и Веап Клобочишта. Сите тројца осомничени заработија мерка притвор. Инаку 54-годишниот Амит, неговата 53-годишна сопруга Назмија и нивната 14-годишна ќерка Анила беа застреляни со пиштол на 26 август во утринските часови во нивниот дом, додека сопружниците спиеле во спалната соба, а девојчето во нејзината соба. Биле пронајдени од близок роднина истиот ден околу 21 часот. Според првичните информации, во тоа време двете постари ќерки биле заминати во Италија. Сопружниците Поцеста речиси три децении со своите три деца живееле и работеле во Италија, а во родниот Дебар вообичаено, како и секоја година, доаѓале за време на летниот одмор.